Блокирањето на законите во собранието загрозува 50.000 работни места, предупреди синоќа во Клик Плус министерот за економија Крешник Бектеши. Тој не гледа причина за блокирање на законите, бидејќи како што вели, тие се во интерес на предприемачите и зачувувањето на работните места преку субвенционирање на платите. Памунсин е филимит та имплементимит, дери на фунт та кати муаи, не разликуем дикурата 50 мили венде та пунаса, dhe besoj që opozita e ka marrë mandatin, për njëkësish edhe përgjësine, që nëse nuk pajtohet me zgjidhje ligjore të cilat i ka propozuar qeveri, të ndërhy në përmirësimin e po të njëjtat ligjeve dhe jo drejt për drejt të ti blokoj. Доколку владата и министерот се навистина толку загрижени за губењето на работните места, тогаш можело на дневен ред да се стават и економските пакети, кога се гласала довербата на владата, вели или редаути од Алијанса Алтернатива. Подсетува дека тогаш опозицијата не ги блокираше законите. Лиѓето цилат кан të бен ме пропозим ме лидје ме сигуримин е пагас минимале пър секторин, пър субјектет афаристе дhe пър персонат физик, пър муај шкурт дhe марс, ата pikrisht muajin shkurt dhe mars, i përfshin ndërsa që ju e shifni që ne jemi në fund të marsit dhe si pas propozim ligjit ku janë të potencuara se gjermë 12 personat fizik dhe subjektet afariste kanë të drejt të aplikojnë veç më ka kaluar. Dhe po ashtu data 15 mars kur Drejtoria të Ardhurave Publike është dashur të jep përgjigje po ashtu ka kaluar. Pratenichkat od opozicijata veli deka nivnata blokada e posledica na to što vlasta go napravi so nivniot predlog Zakon za državljanstvo. Dokulku vlasta na vistina je zagrižena, gi imaat site možnosti da se napravi deblokada. Veli ta, синоќа во Клик Плус, Бектеши изрази подготвеност за наоѓање решение како за Законот за државјанство, така и за преговори со албанската и македонската опозиција за спроведување на мерките кои произлегуваат од петиот пакет.